викам Стефанка Попова. Јас не сум ни телевизиски водич, ни спикерка, ни новинарка. Ова овде е Заводот. Тука се пријавувам 5 години, чекам да бидам запослена. Мажот ми е исто така незапослен. Минатата година се вративме од Германија. Сигурно се прашувате зошто се вративме. Човек треба да оди од земјата, за да може да сфати што таа му значи и колку таа може да недостасува. Јас имам и ќерка, имам и стан, но не сакам да зборувам за мене, за нас, за тоа што имаме, а што немаме. За тоа што во почетокот ви реков дека 5 години сум без работа, тоа го реков колку да ме сфатите, да ме прифатите, да ме поверувате дека и јас знам што значи тоа пријавување, што значи конкурс, тестирање, што значи пријателство или ВИП, како што се вика. А за 5 години тоа можев да го научам. За 5 години може и факултет да се сврши, доктор да се стане. Тешко е да се чека без работа. Но тешкотиите и јас и многу како мене што овде чекаат, согласни сме да чекаме и чекаме. Но има ли ред во ова чекање? Точно ли е дека во Скопје веќе со врски и познанство не може никој да се запосли? Туку само со критериум кој од кога чека, дали некој од семејството заработува, дали има дома инвалид, дали е социјален случај. Вие што работите, не знам дали знаете дека во Скопје има самоуправна спогодба, но ние што сѐ уште не работиме и овде чекаме, не прочитувајќи ја, ја знаеме спогодбата на памет. Зашто одредбите на таа самоуправна спогодба постојано се повторуваат каде и да влезете во една од овие врати. Се спомнуваат со кого и да зборувате од службениците на овој завод. Самоуправна спогодба има, но колку и да се повторуваат одредбите од неа, врски има и сѐ уште познанството е најважен критериум во запослувањето. Претерав малку. Можеби не за сите, но за доволен број работни организации и луѓе во нив, врската и натаму си останува врска. Не, јас не сакам никого да обвинувам. Дури сметам дека тој што запослува прави услуга и навистина ја прави. Но знае ли тој ангел, тој мисионер на хуманоста, што на нас ни одзема? Колку ни одзема? Тоа јас можев да го научам во овие 5 години. Тоа ме притискаше. Соба број 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знаете ли внатре каков разговор се води? Главно ова: работничка книжка, лична карта. Дојдов да се пријавам. Има ли нешто? И стрпи се, почекај. Повелете, седнете. Кога дипломиравте? На 31-ви, 73. Административни техничар. Административни техничар, таа е кај колегата. Да? Кај колегата таа пријава. Е, сигурно, да, пошто јас сум со висшо. Овдека е со висшо и високо, а вие прифаќате работа со средна стручна спрема. Таа е кај колегата. Седнете. Вие бевте на работа каде? Стојков Никола во Конзерва Експорт. 6 месеци и 26 дена. Зошто напуштивте? Па е, не. По договор бевте или? Да. Здравство. Седни си, Стојане. За што те интересира? Минатиот пат ми рековте дека доаѓаш од месец на месец, ја дојдов да видам дали има уште места, како што. Стојане, некој упат. Моментално имаме барање на правница, али со работно искуство бараат. Да. А вие сте како приправник, така да. О, не, кога ќе се бачиме вака. Што да му правиш? Зборувам вам, мисионеру на хуманоста. Користејќи го својот авторитет, го подарувате работното место на ќерката на вашиот пријател. Знаете ли на кого го одзимате тоа работно место? Можеби на девојката која нема веќе нерви да чека. Или можеби на човекот кој е со високо образование, а не може ни физички работник да работи. Застанете уште малку со мене. Дојдете во оваа соба, каде што е тестот за продавачки. На 30 работни места стартуваат 330. Лица, вие од кога сте во заводот? Од 69-та. Може тука и да пише. Од 69-та година? Да. Кога сте родени? 45-та година. Каде? Село Бистрица, Велешко Колие. Тито Велешко. Кога дојдовте во Скопје? Во Скопје сум дојдена 50-та година. 50-та, уште мала е. Уште мала сум. Овде завршивте што? Учителска школа. Која година? 64-та, 65-та. И вашиот смер беше? Учителска. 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 Да. Добро. Потоа, Ница, што сте завршиле, односно што сте работеле? Работев 9 месеца само на замена, само не ми е внесен стажот во Кочо Рацин во градинката, а иначе не сум работела ништо друго. 9 месеци ми работев. Од 65-та наваму толку само сте работеле? Да, да, толку само. Нешто студиравте? Не, не сум студирала ништо. Се омаживте? Мажена сум. Што работа мажот? Во Радио Бран работи, службеник. Службеник. Да. Деца имате? Имам две. Повелете, седнете. Како се викавте? Цибревска Лилјана. Цибревска Лилјана. Лилјана. Лилјана, вие сте во заводот од? 68 година. Од 68 и како што гледам редовно се пријавувате. Да. Која година сте родени? 46. Каде? Во Скопје. Што завршивте? Учителска школа. Која година? 65-та, 66-та. 60 и? 6-та. 66-та. Од 66-та наваму сте работеле, гледам, само Замена, да, 5 месеци. Само 5 месеци замена. Нешто студиравте сигурно за ова време? Па почнав да студирам, па се роди дете и така. Се маживте? Да. Се омажив. Што работа мажот ви? Мажот ми во комуналец, техничар е. Деца колку рековте? Едно имам. Колку е старо? 17 месеци. 17 месеци. Со кого живеете? Сами. Повелете, седнете, да малку поразговараме. Вие се викавте? Филиповска Горица. Филиповска Горица, така. Во заводов сте? 69-та година. Попова Стефанка. Само момент да видиме дали сте во список. Седнете. Стефанка, вие подобро гледате од нас. И тоа користи по некој пат. Вие се пријавувате, гледам, од 72-та, така? Да, само 69-та сум пријавена и бев во Немачка, ме пратија, нели, на работа во Германија. А, од 69-та? Да. И бевте потврда, служба за странство потврдува дека лицето Децембар 69-та, јануар 70-та. Добро. Све до? Па до мај 72-та. Да, тоа бев јас. Знаете ли дека одговорите на прашањата што ми ги поставува психологот, таа ги знае подобро отколку јас? Но мора да ги чуе новата комисија, нови, секогаш нови претставници на работните организации. Директоре, што го запосли наставникот од Пробиштип, кој имаше свое работно место, на која од нас ни го одзеде редот? На мене или на овие? Преслиева Катица. Пупјанова Радмила. 5 години како се пријавам, од 69 се пријавам. Алексова Бранка. Спирковска Каприна. Од 68. Сум жител на Скопје. 69-та. 67. 67. Трајковска Драганка. Ацкова Борка? Да. Ве има ли во списокот? Да. Михајловиќ Грозданка. Џоџевиќ Исмета. Петковска Велика. Бунибарова Слободанка. Ристовски Драгон. Драгон. Ако некаде се прекрши редот, ако некој се посомнева, а постојано се сомневаме дека редот е прекршен, во оваа соба течат жалби, се разлеваат жалбите и поплаките. На лекар. Во меѓувреме муж ми, како што знаете, е во затвор, ете, има и потврда за затворот, има и потврда за колку лични доходи примаше тој пред да појде таму. Добро. Така да јас сега сум приморана да одам на работа. Бидејќи овие деца три имам, другото ми е во болница. Јас знам тоа да е тачно, али видите, јас сум ептен загрозена. Да. Со три деца јас треба да руча, доруча, вечера, а овие деца нема ништо. Да. Затоа ја не може долго време да чека за работа. Во тоа време ја не сум се јавувала на работа, бидејќи мажот ми работел. А сега сум принудена ја да се јавам. Ќе гледаме што ќе организираме. Ќе морате почести контакти да со саветодавецот држите, да се макар еднушка неделно интересирате. Па тоа да се иде, ако се има со што. Директоре, јас немам ни со што да одам. Видите, па има и слободни места во војна болница за судоперачка, во Кујна. Јас ако се може таму и живеам, таму и градинката за децата да бидам таму при мене. Пошто овие деца у 5 сат треба да станат да одат било каде. Ако се може. Дали војна болница ќе прими, ние онај момент знаеме кога војна болница ќе поднеси овде захтев за попуна. Пошто јас сум била, друже директоре, и сум лепо па питала у петок. Ќе кажете. Они ми рекле да може едно лице да се прими. Барем дали мажот ми, дали јас да се запослам? Да. Како ние вака ќе живееме? Вие Да имаме, да сме кога сте биле. жител на Скопје? Па 62-а. Од 62-а? Да. Ти чекаш од 71-ва година. Е! А има што чекат пред тебе по 3-4 години, иста положба, мајки со деца. Исто барат стална работа. Скопје ги има 4000 неквалификовани жени, а 2000 се со уверења како и твоево. Со три, со четири деца имаме. Е, па со А вие не мора, а вие ќе морате да прихваќате и сезонска работа. Сезонска, кога ќе побарат за месец негде, за два, ако барате работа, ќе морате и таква да прихваќате. Господине директоре, ти се молам, сезонска работа, слушај вамо, ја ти кажам, сезонска работа, без куќа, немаш со кирија, што можам јас со тие деца да ги задржам? Друга нема. Децата ми учат у школа. Што е другото? За работа тражам. Почим детето ми студира, ќе стопира студиите због нема материјална состојба. Пред три месеци најдов работа, тражев тука, ми рекоа, не може. Другарке, вие сте неквалификована. Маж шо работи? Работи службеник. Да, да. Вардар. Вие сте неквалификована. Се пријавувате сега скоро, за нас е ова скоро, 72-а година, на крај 72-а година. Едно. Второ, ние прво неквалификовани запослуваме мајки со деца, а немат никаква издршка. Еми, моите деца се. Знам, ама кај вас е случај што Сите ученици се. Знам, знам. Значи, ученик, студент е дали вие би прихватиле, дали вие ќе се сложите, студиите, чекајте сега. Стипендија тражел, дали вие ќе се сложите да ги прескочите сите други што чекат од 68-ма, 69-та, 70-та, а немат никакви приходи? Ќе се сложите ли со таа работа? Па и моите приходи се Ама немат никакви приходи. Е, секој си знае своето, јас знам моето. Јас не сум во партија. Молим, седите. За ќерка ми барам работа. За ќерка ви, зашто она не? Една година тука е. Да. Ствараме. Видите, она многу пати доаѓа. Обеќава ова, обеќава она, ќе биди, ќе биди. Најдовме и работно место, упут богати не и дава тука референт. Испраќа други. И како тоа? Добро, питате ли вие во каква состојба се најдува? Пред година и пол дена се укинати упути. Нема да. Па добро, она е мажена да се остава ли? Срамота е, богати. Како мажена? Па мажена е тука. Не е за тукашен. И он е странец, плаќа 60.000 стан. А 100 зема плата, вие знаете колку зема Железара, 90%. Па нема они да опстанат, не можат. 60 стан, 20 за струја, вода, друго, треќо. А мажот од каде е? Моја маж од Кочани. Не, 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 на девојчето. Па исто од Кочани, само он е тука на работа. Од кога е жител? Па он е 71-ва година. И он? Па и он, али он е на работа. А како се запослил? Вие, ти, мисионеру на хуманоста, Запослувајќи го синот на својот комшија од Кочани или Скопје, на кој од овие луѓе го одземаш работното место? На кого му го одземаш редот и му го продолжуваш запослувањето до 1974 година? Ти, мисионеру на хуманоста, од еден проблем ствараш два, решавајќи еден, создаваш два. Е, па он се запосли, што за нескак? Он е техничар, у поштата работи, у Железарата. И тоа е Ние порано. Не можеме да запослуваме ново доселени лица. Не тоа, него ново доселени лица не можеме да ги запослуваме по општествениот договор. Он е 2 години. Дури не се запослат сите лица кои се дојдени до 31.12.70 година. Од кога тие ќе се запослат, ќе почнеме запослување на овие новодојдени. Ама зошто ќе живеат они тука? А другарке, општествен договор, колку ми е познато, сиве градишта во Македонија им е донесено. Ако е он социјално загрозен, сите заводи за правопоследување се должни прво да ги запослуват таквите лица. Добро, вие питавте ли ја незе како е она, дали е она загрозена или не? Не, она ќе си докаже во, Видите, за тоа. Он зема 100.000 плата, 60.000 стан, 20 плаќа за струја, за вода, 80.000. Пред тоа он уште е купил кола на кредит 35.000. Ние, значи, ја вериме за да се малку од незе оптеретиме, затоа што имаме други деца. Сега ни се нафрлува уште еден член плюс. Само она е као техничар могла да најде. Она е вишиста, она е апсолвент на виша техничка школа, али ете сега за сред. Да, редовно, она е апсолвент, уште осум испита завршава. Она може да завршава, да заврши тука. 12 му деца сме. 12 деца? Да, три снајки. Ја имам две деца. Па што работите она? Приватно? Никој не работи, никој не работи. Татко ми собера хартија, собера тој и Значи си ставиш уверење семејно материјално? Све го носи, ево дома, све тука се, све. Све го носи, и не сака да ме види. Ево 2 години како семно бирот, никој не Не, еден од вас може да добие еден, сите 22 не работат? Никој не работи, никој не работи, никој не работи. Луѓево се со едно детенце, живеат под кирија, плаќаат 60.000. Работникот што работи кај нас прима 120. Да. Има и некој кредит, така да останува човекот без јадење. Веројатно имате вие повеќе такви социјални случаеви, но сакам да ви се обратам, да ви кажам што квалификација има. Ја не знам, веројатно преку заводот овие лица што се под ликвидација имат и некоја предност. Како член на собрание ми се чини дека така беше. Доколку добијат статус на технолошки вишок. Да. Тога да. Али тоа се не е ова технолошки вишок, туку Не знам. ликвидација на Знам, организација. тоа не е. Да, да. Добро. Аца. Па, друже директоре, така речено, морав и кај вас више да дојдам. Добро. Имам едно девојче од 52 година. Да. Заврши 70 кроз 71 година градежно техничко. Уште одма е пријавена тука у бирото. Да. Неколку пати сме доаѓале тука кај другара што работи у соба број 2. Па вика, чекајте ред. Па ево, треќа година, уште редот не го дочекаме, така речено. Летоска у јуни месец имаше конкурс у Општинско собрание. Да. Конкуриравме таму. Појди кај еден, вика, ќе го барате, ете кој си човек. Појди кај други, во Општинско собрание. Да. Појди кај други, ќе го барате некој си други. Така речено, само не шета од врата до врата. И на крај добивме одговорот таму, вика, на местото кое конкуриравте е примена, ете која си. Сега пред неколку дена, односно завчера во петокот, беше у вечер пишано девојчево у градежна, ова градежно претпријатие у Пелагонија беше испратено. Да. У понеделникот, вчера, дошло тука у соба број 2 и другарот ја рекол, па што си барала, односно прво ја рекол, што си чекала досега, бе, добро бе човек, што сум чекала, тоа беше у петок објавено, сабота и недела не се работи, денеска е понеделник, дојдов. Да. И ја дал картончето да оди таму. Отишла у Пелагонија таму. Некоја си нивна службеничка која работи таму по персонална служба. А покана она доби ли, девојчево? Само преку весникот што имаше. Преку весникот, добро. И службеничката у Пелагонија вика, па што ве мача, што ве малтретират и вас? Па детето кое требаше да работи, работи овде пред 2 месеца. Ете, Тоа е Заводот. Тоа сме ние што чекаме. И никого не обвинуваме што чекаме. Сосема ги разбираме тешкотиите. Но кој е тој што се уфрлува во нашето чекање? Кој е тој толку моќен што конкурсот го прави формалност, што единствен критериум му е го познава ли татко му и неговиот комшија? Кој е тој што вели: „Дојди утре и веднаш почни да работиш“? И кој е тој што го прогонува?